Според препораките на владата, движењето на целото население од понеделник до петок е забрането од 19 часот до 5 часот наутро, како превенција од ширење на ковид-19. Во текот на изминатото деноноќие, на ниво на секторот за внатрешни работи Велес, забраната за движење не ја почитувале три лица, и тоа едно во Велес и две во Неготино. Во овој период нови лица со решение за изолација нема, а со изјава за самоизолација има четири и сите се во Велес. Вкупно со решение за изолација има 114 лица, од кои 86 во Велес, 12 во Кавадарци и 16 во Неготино, а со изјава за самоизолација има вкупно 66, од кои 42 се во Велес, 12 во Кавадарци и 12 во Неготино. Од страна на полициски службеници извршени се контроли кај лицата во изолација и самоизолација, при што сите ги почитувале овие мерки, стои во соопштението на СВР Велес.